Општина Куманово денеска ја посети амбасадорот на Шпанија Хозе Луис Лозано Гарсија. Тој ја посети гимназијата Гоце Делчев, каде од 2001 година како трет јазик се изучува шпанскиот. Со него беше и писателката Карла Делала, која ја промовираше својата најнова стихозбирка. Simplemente lo que quiero es agradecer a la directora el que nos haya recibido hoy. И благодарам многу и на директорката за денешниот прием. Нас ни е многу драго што сме денеска тука, за да ја видиме училиштето каде што се изучува шпанскиот јазик. Шпанскиот јазик е универзален јазик, многу е битен во светот. Така да, учењето на шпанскиот јазик го гледаме како некоја опција и некоја можност за развој. Денеска ми е особено драго што не сум јас, освен мене, тука и авторката Карла Делала, која што и воедно ја промовира нејзината книга, меѓутоа ја промовира и шпанската култура. Посебна чест ни направи посетата на шпанскиот амбасадор и писателката која што е дојдена во нашето училиште да промовира една стихозбирка пред учениците кои што го изучуваат шпанскиот јазик. Ги информираме деветоодделенци дека во гимназија Гоце Делчев се изучува како трет јазик шпански јазик во подрачјето јазичен смер од трета година. Би било убаво да се запознаат и со привилегиите, нели, на овој шпански јазик, бидејќи навистина како јазично говорно подрачје, нели, е многу поголемо во светот и интересен за младите генерации. Амбасадорот на Шпанија се сретна и со градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски. На првата официјална средба тие разменија искуства од досегашната соработка меѓу двете земји. Беа разгледани и можности за проширување на односите во повеќето општествени сфери.